Наскоро ќе се започне со доизградба на фекална канализација на потег Жилче-Шемшово, истакна градоначалникот на општина Јагуновци Дарко Блажевски. Овој, како што рече, проект е започнат пред повеќе од 2 децении. Тој најави нови инфраструктурни проекти во општината, кои се поретки во руралните општини. На моје барање, а во соработка со владата и јавното предпријатие за државни патишта, по долги години конечно реконструирани се регионалните патишта Јагуновце-Пршовце и Шемшово-Жилче. За 2019 успеавме исто со благодарение на премиерот, министерот за транспорт и врски и директорот на ЈПДП да го ставиме во програма патот Желино-Јагуновце, кој ќе почне оваа година да се реконструира. Во текот на 2018 година изградени се парк во село Ротинце и пешачката патека што е Јагуновце-Подбреж. Сите тие средства се одвоени од буџет на општина Јагуновци. Изработени се проекти и одобрени се средства во Бирото за регионален развој за уредување на центарот на Вратница, кој започнуваме, после изборите започнуваме со работа. Како новина која ја воведовме е намалување на 50% за такса за приклучок на граѓаните кон фекалната канализација која изнесува 150 евра. Од буџетот на општината Јагуновци е завршен крак во должина од 300 метри од фекалната канализација во Јажинце, поставени се цевки за канализација во Шемшово и Жилче. Изработени се проекти за фекална канализација за Јанчиште и Подбреже, со кои аплициравме до Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделство и рурален развој. Конечно, ќе се реализира проектот започнат во 1995 година од Жилче до Шемшово во должина од 1 километр, за кој се обезбедени 44.000 евра од Министерството за транспорт и врски, а останатите средства ќе бидат обезбедени од буџетот на општина Јагуновци. За вода? За канализација. После тоа имаме, решаваме и друг проблем со високонапонскиот далновод над училиштето и спортското игралиште во село Јанчиште. После 12 години успеав како градоначалник во добра соработка со директорот на Евана овој проблем да биде решен. Овој проблем од идната недела почнуваме за дислокација на далеководот во село Јанчиште, кај игралиштето и школата. По повеќе од 2 години нефункционирање, градинката Јаболчиња во село Јагуновци започна со работа со потполно обезбеден професионален персонал за згрижување на дечиња со капацитет од 40 дечиња. Тој капацитет е на возраст од 2 до 6 години. Благодарение на добрата соработка со Министерството за труд и социјала обезбедивме согласност за отпочнување со нова градинка во поранешното мултиетничко училиште, средно училиште во Прелюбиште, во која добивме согласност да се отвори една нова мултиетничка градинка со капацитет од 50 дечиња. За оваа градинка исто така од буџетот на општина Јагуновци е потрошено 300.000 денари. Долго очекуваната спортска сала, која претходната власт и градоначалникот ја најавува, конечно во 2019 ќе почне да се гради. Каде? Во село Јагуновци, во Александар Здравковски, основното училиште. Сега имам уште еден проект аплицирано со кој ќе
се добие, тоа се обезбедени се фотоволтаични системи за производство на електрична енергија за централните основни училишта во општина Јегуновце, и тоа во Симче Здравковски Вратница, Александра Здравковски Јегуновце и Шемшово. Понатаму продолжуваме со реализирање на програми и изработки на нови проекти со кои ќе се решат досегашните проблеми на граѓаните. Истакна Дарко Блажевски, градоначалник на општина Јегуновце. Како и други општини, Јегуновци има наследени долгови. Градоначалникот Блажевски рече дека успеал да го намали долгот на општината, а 2018 година да ја завршат со позитивно салдо. Едни од поголемите долгови кои ги должевме се према Евана, значи се веќе одам со денари, 900.000 денари, изгубен судски спор со Пелагонија Гостивар од 600.000 денари и према Еврокарбон од 180.000 денари. Сите долгови во текот на 2018 година и почетокот на 2019 се раздолжени. И покрај надмирените долгови, општината работи со позитивно салдо. Во 2018 година наплатено е скоро 99% од данок на имот за физички и правни лица. Истакна Блажевски. Општина Јегуновци најави проекти за развој на руралниот туризам, како изградба на пат до планинарскиот дом Љуботен. Во подрачната единица на Државната изборна комисија во Гостивар утрово започна собирањето на потписи за поддршка на претседателската кандидатура на Стево Пендаровски. Пендаровски е заеднички кандидат на коалицијата предводена од СДСМ и на ДУИ. Во собранието доби поддршка од над 60 пратеници. Подпредседателот на ДУИ и екс-градоначалник на Гостивар Невзат Бејта, заедно со шефот на општинскиот изборен штаб за претседателските избори, Башким Хасани и други сопартијци, ги дадоа своите потписи за поддршка на кандидатурата на Пендаровски. Ја мислам дека во наша држава почна нова историја и во наша држава стана многу промени и тие промени ги направивме заедно и кандидатот Стево Пендаровски учествуваше во овие промени. Тој ја почитува одлуката на собранието за промена на името и нашата држава се вика со ново име Република Северна Македонија, а другите кандидати не го признаваат ни промени, не ги признаваат промените, ни новото име на државата. И професор Стево Пендаровски ги третира сите граѓани еднакво и мислим дека сега имаме ново име на државата и ќе имаме нов председател што ќе ги почитува сите граѓани на нашата држава, без разлика на кој етникум припаѓа. Потписи од граѓаните за поддршка на претседателските кандидатури се собираат уште денес и утре. Потписите досега ги собраа Гордана Силјановска-Давкова, кандидат на ВМРО ДПМНЕ, и Блери Мрека, кандидат поддржан од Алијанса за албанците и Движењето Беса. Кандидатурите до Државната изборна комисија треба да се поднесат најдоцна до 21 март, додека изборната кампања ќе стартува на 1 април. Првиот изборен круг ќе се одржи на 21 април, а вториот на 5 мај. Вчера околу 11 часот и 30 минути во полициската станица Гостивар било пријавено дека покрај автопат од Гостивар Тетово избунал пожар во нива која се наоѓа во близина на бензинска пумпа, при што била зафатена сува трева и помошен објект од бензинската пумпа. Пожарот бил изгаснат од екипа на територијалната противпожарна единица Гостивар. Повредени лица нема, извршен увид. Вчера околу 9 часот 39 годишниот Б од гостиварското село Равен пријавил пожар во нива на влезот во селото, во непосредна близина на неговата куќа. Опожарена е сува древа и грмушки, како еден дрвен електричен столб бандера. Интервенирале мештани од ова село и гостиварските пожарникари, кои целосно го локализирале пожарот. Повредени во пожарот нема и по извршениот увид се работи на расчистување на случајот. На локалниот пат што ги поврзува тетовските села Радиовци Жеровјане, вчера околу 13 часот, патничко возило Opel Corsa со тетовски регистарски таблици, управувано од 35 годишниот АА од гостиварското село Корито, удрило во
во 7-годишно девојче Пешако Джеровјане, кое го претрчувало коловозот. Повреденото девојче е пренесено во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Инаку вчера исто така околу 7 часот на автопатот Тетово-Скопје, во близина на Требошкиот надпатник, патничко возило Peugeot 206 со струшки регистарски ознаки, што го управува 29-годишниот струженец Дџ, удрило и смртило куќе бездомник. Од удирањето во животното, возачот задобил телесни повреди и е пренесен во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Мартина Димитриевска со незината маса на тема Рајска убавина е севкупен победник на вчера одржаната манифестација Републичка вешта жена за Тетово за 2019 година. Таа ќе го представува градот на Републичката вешта жена, која ќе се одржи на 10-11 мај во Лешок. Јас сум Мартина Димитриевска. Прв пат се надпреварувам на ваква манифестација и што ми е исклучително многу мило. Кривет за тоа затоа што сум јас овде кај мојата мајка, од која што си земам инспирација и ми помага многу. На вешта жена за град Тетово своите трпези со голема умешност ги подготвија вкупно 6 надпреварувачки. Неколку од нив веќе се надпреварувале на вешта жена, а за прв пат учествуваа и 3 ученички од средното училиште Моша Пијаде. Јас сум Маријана Павловски, доаѓам од Гостивар, но учам во Тетово, во средното училиште Моша Пијаде. Прв пат се надпреварувам во вешта жена. Многу убаво дружење, многу убаво. Благодарење и на мојата менторка Кристина, Жана, Габриела и поздрав голем до професорката што ми овозможи Сузана да бидам тука и до мојата класна Наташа. Значи, јас сум Фанија Акимовска. Годинава втор пат се надпреварувам на оваа манифестација. Минатата година бев прв пат и ми беше малку и чудно и така. Годинава веќе сме понавежбани, да кажам. Меѓутоа, морам да ја поздравам манифестацијата, бидејќи на вистина ги собира жените од градот, ги собира сите жени од Република Македонија и за нас е една многу значајна манифестација. Инаку годинава се такмичам со тортата Вешта жена. Поточно сите ние жените во Македонија сме вешти жени на некој начин и сите работиме по повеќе работи во исто време и по повод 8 март би сакала, значи тортата и масата е посветена баш на сите жени во Македонија. Емануела Бојанова доби прво место за декорација на десерт. Мартина Димитриевска покрај титулата Вешта жена доби и прво место за општ впечаток. Зорица Марковска прво место за вкус на главно јадење. Фанија Кимовска прво место за декорација на главно јадење. Памела Маџовска прво место за декорација на десерт и Аријана Павловска прво место за сервирање. Манифестацијата со свој настап ја отворија ученици од основното училиште Гоце Делчев од Тетово. Пошто на присутните им се обрати градоначалничката на општина Тетово Теута Арифи, која истакна дека жените се посебни, бидејќи тие можат да постигнат се. Најпрво нормално ми причинува особена чест и задоволство да сум во ова толку прекрасно вешто друштво како што се жените најпрво на Тетово, но и жените од целата наша убава држава Македонија. Добре дојдовте за тие што се надвор од Тетово и уште еднаш нормално ми причинува особена чест и задоволство. Сакам особено да се заблагодарам и на идеаторот и на мојата пријателка Жане, која пред многу години ја почна иницијативата Вешта жена. Јас можам само да ја цитирам, дека доколку Скопје е главниот град на нашата држава, Тетово е главен град на Вештата жена. И затоа мојата почит е многу голема. Што е тоа што жените ги прави вешти, ги прави посебни, ги прави тоа што се? Тоа што ги прави посебни е фактот дека можат цело време да постигнат се. У исто време да бидат мајки и да гледат деца, у исто време да спремаат ова убавина пред нас, у исто време да водат некогаш нелесни процеси и у исто време да бидат елегантни и убави како што сте сите вие вечерва тука.
На вчерашниот избор на вешта жена традиционално беа доделени благодарници за заслуги и посебен придонес за работата на Сдруженијето. Налинче Николовска, доктор Роза Филиповиќ, Сонја Трифуновска, додека Габриела Димовска доби благодарница за 20 годишното учество на манифестацијата. На оваа манифестација учествуваат припаднички на понежниот пол од сите возрасти, без разлика на различностите, вели основачот на Сдруженијето Вешта жена Снежана Стојановска. Голема благодарност до телевизијата која редовно не следи како медиумски покровител. Преку камерите сите оние што не се присутни можат да го видат амбиентот и се она што подготвиле шесте надпреварувачки. Вечерва во ресторанот Арена имаме од 8, 18 години, 28 години, 38 години, 48, 58, 68, 78, дури и 84 годишни жени. Ова е примерот дека љубовта меѓу луѓето мора да постои без разлика на возрастите и на различностите. Вечерва очекувам дека ова ќе биде најубавата прослава на која што ќе се избере вештата жена, но сепак голема благодарност до Средното земјоделско училиште, посебно до професорката Сузана и директорот на училиштето, што ни овозможија да ни се оствари една од најголемите желби – едукација на младите во делот на семејството. Ова е токму едукација во делот на семејството, затоа што сите идни мајки би требало да знаат повеќе од едно јајце да испржат. Но ова беше пример дека менторката Кристина Димовска заедно со Габриела Димовска направија да тие се чувствуваат како победнички сите затоа што научија многу повеќе работи и ово што го гледате сами го изработиле учесничките. Традиционално покрај надпреварувачкиот дел, Вешта жена е настан замислен за склучување пријателства и дружба меѓу жените. И овој пат за добрата забава се погрижи Маестро Бенд со музика во живо. Времето денес беше сончево и топло со мала до умерена облачност. Дуваше слаб до умерен ветер од јужен правец. Температурите се движеа во интервал од 4 до 21 степен. И утре времето ќе биде сончево и топло, со умерена локална облачност и со слаб ветер од јужен правец. Температурите ќе се движат во интервал од 4 до 21 степен.